Три лица од истокот загинаа во сообраќајна несреќа во Италија. Сообраќајната незгода се случила ноќеска во близина на италијанскиот град Ница, а во истата, освен тројцата македонци, загинало уште едно лице од Италија. Настанот утринава го потврдија и од Министерството за надворешни работи. Амбасадата во Рим, како и Генералниот конзулат во Венеција, се во директен контакт со надлежните институции во Италија, откаде е добиена усна потврда за починатите наши државјани, како и за нивните податоци. Се работи за ЗС 33 години од македонска Каменица, АК 31 година од селото Саса, како и ВИ 30 години од село Петљани Виничко. Представници на конзулатот и амбасадата веќе се во контакт со делот семејствата на починатите и ќе бидат на располагање за асистенција во врска со преносот на останките од Италија, стои во сообштението од Министерството за надворешни работи. Иако поради великденските празници, комуникацијата со италијанските служби се одвива забавено, од Министерството вела дека дипломатски представништва остануваат во комуникација со цел прибирање дополнителни информации за деталите околу сообраќајната несреќа, податоци за починатите, како и во делот на обезбедување писмена потврда за сите детали од несреќата. Инаку во сообраќајната несреќа дошло до судир на две возила, при што тројцата македонци патувале заедно, а момчето од Асти, Италија, било само во автомобилот. Увити истрага на местото на несреќата направила италијанската сообраќајна полиција, која потврдила дека дошло до силен директен судир, при што нема преживеани.